Утрото на 24. декември, Груев и Карчев биле мртви. Според тоа што постои како сознание, може би, бидејќи во некои османски документи се пренесени информации дека тие изутрината биле застрелани од една османска потера, но може би станува збор и за самоубиство со оглед на факто што во патрондашот на Груев и на Карчо не е пронајден ниту еден куршум, па тука може да се кради предпоставка дека може би последните куршуми практично од кога биле обколени ги потрошиле за себе. По наредба на власта, телата на Даме Груев, Сандо Китанов и Ѓорги Карчев биле погребани во еден гроб покрај црквата во Русиново. Власта во прво време не го знаела идентитетот на убиените. Меѓутоа набргу сфатиле дека се работи за важни личности. Поради тоа, на третиот ден од Божиќ, погребаните биле ексхумирани и фотографирани. Врз основа на фотографиите, било утврдено дека еден од убиените бил Даме Груев. Тогаш солунскиот Валија, фотографијата од мртвиот Груев ја презентирал пред дипломатскиот кор во Солун. Овој триумф османските власти го одбележале со соодветни одликувања, унапредување и парични награди за сите учесници во судирот кај Русиново. Преку биографијата на одредени личности во конкретниот случај на Дамјан Груев, како еден од основачите на македонската револуционерна организација, најдобро може да видиме колку делувањата на пропагандите негативно влијаеле на развојот на македонската национална свест. Времето во кое Груев бил роден и во кое го започнал своето образование, а подоцна го оформил своето образование, е време кога во Македонија делуваат грчката, бугарската и српската пропаганда. Даме Груев, односно неговиот дедо, се преселиле од река Западна Македонија, бегајќи од исламизацијата на македонците во село Смилево. Таткото на Даме Груев се викал Јован, а мајката Туља. Туља, мајката на Даме и Алтана, мајката на мојот дедо, биле сестри. Даме Груев имал сестра по име Доља, брат по име Фидан или Филко на Смилевски, Ѓоргија или Гоце и Даме, односно Дамјан, кој што името го добил на еден од прародовците. Мајката на Даме мошне рано умрела, така што грижата околу малиот Даме ја превзела неговата сестра Доља. Даме основно училиште, прво одделение, односно четврто одделение, заврши во основното училиште во црквата Свети Ѓоргија во Смилево. Сушност, прво одделение Даме Груев посетувал во тремот на оваа црква, после второ, трето и четврто одделение во некоја училница прилагодена за учење. Наставник, тогаш учител на Даме Груев, бил Атанас Пашевски, Таше, некаде Гичев. Веднаш забележал остроумно, интелигентно дете, така што Даме основното училиште од прво до четврто одделение го заврши со одличен успех. На 12. јули, празникот Свети Петар или Петровден, наставникот ги објавил резултатите за сите ученици, така што при објавувањето на тие резултати, пред старите смилевци, пред селаните во Смилево, се држала приредба, на која што приредба Даме Груев рецитирал. Вредно е да се напомени, Даме Груев не само што рецитирал, епски песни пеел и имал многу, многу убав глас. Даме прво се запишал во Ресенската прогимназија, но набрзо по барање на Битолската црковна училишна општина, образованието го продолжил во Вилаетскиот центар Битола. Урбаната средина му овозможила да се запознае со културните, образовните, политичките и другите достигнувања на тогашниот свет. Битола била само една попатна станица
во желбата на Даме за подобро образование. По завршувањето на основното образование во Смилево, Дамјан Груев своето натамошно образование го продолжува во Солун, македонската метропола, град кој што исто така представува порта на Македонија кон светот, од каде што можел да се запознае со сите надворешни влијанија и со сите достигања на современиот свет. Екзархиската гимназија представувала вистински расадник на револуционерни идеи. Иако целта на оние што ја финансирале гимназијата била да ги претвори македонските ученици во бугари, сепак самите ученици покажаа доволна свест за да не ги прифатат тие наметнати идеи од страна. Дамјан Груев бил еден од тие што учествувале во бунтот и како резултат на тоа, заедно со уште 37 своји соученици, бил исклучен од Бугарската екзархиска гимназија. Според еден од учесниците во бунтот, тие се побуниле бидејќи не можеле да работат на бугарски јазик, туку сакале да им се предава на нивниот домашен македонски диалект. Исклучувањето на Груев од Солунската гимназија не значело крај на неговото образование. Српскиот конзул го искористил исклучувањето на бунтовните македонски ученици и им ветил стипендии доколку образованието го продолжат во Србија. Тие на овие ученици им понудија стипендии и финансиски издршка доколку се преселат во Белград, се запишат во српски училиште и подоцна се вратат како во својство на српски учители во родна Македонија. Неговиот бунтовен дух, меѓутоа и духот на останатите, не дозволил едната пропаганда да биде замената со другата пропаганда. Токму поради тие нови бунтувања кои што се појавили и тоа ново незадоволство меѓу македонските ученици и студенти во Белград, сега пак таа ситуација се обиделе да искористат бугарските власти. Во случајот станува збор за бугарскиот дипломатски представник во Белград, Минчович, кој што откако сетил дека постои такво бунтовно расположение, стапил во контакт со младите македонци и им ветил дека доколку заминат на школување во Бугарија, дека таму нема да имаат никакви пречки за организирање врз македонска основа. Мамката била повеќе од примамлива. Даме и повеќемина македонски ученици заминале за бугарската престолнина. Таму се запишал на историја на високата школа, која подоцна ќе прерасне во Софиски универзитет. Неговиот немирен дух и желбата да се работи за Македонија придонеле тој и неговите другари за кусо време да се поврзат со македонските емигранти во Софија. Загрижени за иднината на татковината, тие се организирале во Македонско студентско друштво. Главна улога во друштвото имале Даме Груев, Димитар Мирчев, Петар Попарсов, Христо Попкоцев и Никола Дејков. Целите на друштвото биле ослободување на Македонија од османлиска власт, формирање на револуционерна организација во Македонија, врбување на истомисленици и нивно враќање во Македонија, издавање на едно списание кое ќе се спротивстави не само на турскиот терор, туку и на туѓинските пропаганди што го цепаат народот на Срби, Грци и Бугари. За својата активност во Софија, Груев вели: «Се зафативме студентите македонци од Вишото училиште да се организираме во името на идејата за самообразование и взаемно влијание. Целта беше по завршување на образованието, сите да се прибереме внатре во Македонија, каде имаше голема потреба од интелигентни сили. Во тој наш тесен, интимен круг, веќе се беше зародила идејата да создадеме револуционерна организација во Македонија». Меѓутоа, таквата активност ќе биде прекината по убиството на бугарскиот министер за финансии Христо Белчев и како последица на тоа бугарските власти започнуваат една поширока акција на приведување и притварање на голем дел од македонските емигранти и ученици и студенти, бидејќи се сомневале во нив, и во тој контекст е приведен и затворен и Дамјан Груев. Даме бил уапсен по грешка, бидејќи бил помешан со личност со исти иницијали, Димитар Груев од Прилеп. Набрзо се покажало дека Груев бил невин, поради што бил ослободен. Веднаш потоа се вратил во Македонија.
Најпрво во Битола се обидел да формира учителски сојуз со револуционерна тенденција, но идејата била осуетена. Во 1891-92 година, Даме се вработил како учител во родното Смилево. Свесен дека Смилево е мало за неговите големи планови, Даме останал воздржан во поглед на револуционерното организирање. Во учебната 1892-93 година, Дамјан Груев бил назначен за екзархиски учител во Прилеп. За време на едногодишниот престој во Прилеп, кај Даме наполно созреал идеалот. Притоа тој бил целосно обземен од идејата за формирање на револуционерна организација за ослободување на татковината. Меѓутоа, како што Смилево било мало за неговите големи планови, се покажало дека конзервативниот Прилеп не бил подготвен за неговите револуционерни идеи. Затоа, едва и чекал да заврши учебната година и да го напушти Прилеп. Додека престојувал во Прилеп, Даме ја анализирал и согледал движечката сила на обичниот народ, која требало да се канализира во конкретна насока. Тоа му дало идеи што да прави понатаму. Во тој контекст, летото 1893-та, Груев заминал во Солун, при што се вработил како коректор во печатницата на прилепчанецот Коне Самарџиев. Се разбира, тоа не е основна идеја за да го обезбеди својот престој само во Солун, туку неговата намера е во Солун, во центарот на Македонија, да најде истомисленици и да ги мобилизира околу идејата за создавање на револуционерна организација. Во тој контекст стапил во комуникација и се јавува како еден обединувачки фактор околу сите интелектуалци кои што биле критички настроени кон бугарската екзархија и воопшто кон нејзината просветна политика во Македонија, и во таа насока воспоставил контакти со Иван Каджи Николов, кој што уште предходната година се обидувал да најде истомисленици за создавање на револуционерна организација. Потоа го сондирал теренот кај Христо Татарчев, кој што во тој период работи како лекар во Солунската екзархијска гимназија, а набрзо потоа тука пристигнал и неговиот поранешен школски пријател и другар Петар Попарсов, кој што се вработил пак како професор во Солунската екзархијска гимназија, и преку Иван Каджи Николов стапува во контакт со Андон Димитров и Христо Батанџиев. Токму овие шестмина всушност се јадрото и основоположниците на македонската револуционерна организација, а онаа движечка сила која што го воспоставила контактот меѓу нив и го извршила мобилизирањето на овие луѓе е лично Дамјан Груев. На негово инсистирање, по негово залагање, на 23 октомври според стариот календар, односно на 4 ноември според новиот календар, е одржан основачкиот состанок на македонската револуционерна организација. Сите биле свесни дека им предстои сериозна и тешка задача со висок ризик за собствениот живот. Најдобра потврда за тоа се зборовите на Даме Груев, кој во едно писмо до Никола Дејков пишува: «Со јажето или куршумот, порано или покасно, ќе треба да се бакнувам, но да се погрижам барем малку одмалку, тоа да биде со некаква цел». Конституирањето на организацијата се случило на Богојавление во јануари 1894 година. Организацијата била наречена Македонска револуционерна организација, МРО, а нејзиниот највисок раководен орган, Централен македонски револуционерен комитет. Истовремено, шестмината се прогласиле за членови на Централниот комитет. За негов председател бил избран доктор Христо Татарчев, а Даме Груев за секретар и благајник. На истиот состанок, Петар Попарсов бил задолжен да подготви нацрт устав за организацијата и да напише специјална брошура за разобличување на бугарската црковно-просветна политика во Македонија. Тогаш била дефинирана и целта на организацијата, а тоа е политичка автономија за Македонија во рамките на Османската држава. Автономијата требало да се извојува преку едно општо востание. Едно било теоретски да се говори за автономија и востание, а сосема друго тоа да се организира и да се спроведе на дело.
Даме Груев се покажал како извонреден организатор со големи агитаторски способности и убедувачки пристап. За овие способности на Груев, председателот на Централниот комитет на МРО, доктор Христо Татарчев, пишува. Даме Груев беше еластичен, прониклив и практичен ум, помалку на теорија отколку на дело. Во практиката, тој имаше нешто сократско, по иронијата и методот на приоѓањето на ослободителната идеја. Неговиот индуктивен манир и вера во народните сили многу му олеснија во пропагандата. Тие квалитети од него создадоа еден редок организатор апостол. Како извонреден агитатор, Груев ги покрстил првите луѓе на организацијата во Солун. Како резултат на залагањата на Груев, организацијата ги забележала првите успеси во Солун. Особено е многу продуктивно неговото рационално действување во 894 година. Тој прави обиколки од Битолопа, заминува во Прилеп, летото во таа ваканција, Ресен и другите градови и се создава една обща атмосфера каде што се формираат револуционерни кружоци. Значи, е раздвижува целокупната состојба во Македонија како резултат е она познатото советување или собрание во Ресен. Советувањето се одржува во домот на Татарчеви, значи на Христо Татарчев, и од тука самиот Татарчев ова советување дури во своите спомени го именува како прв конгрес на организацијата, но всушност станува за збор за советување кое што има регионален карактер, но одлуките кои што се утврдени на ова советување го засегат македонското револуционерно движење во еден поширок регион, всушност на територијата за цела Македонија. Факт е дека веднаш после ова советување почнал да функционира Битолскиот окружен комитет на Македонската револуционерна организација и гледано од тој аспект, тој е прв окружен комитет на организацијата создаден во внатрешноста на Македонија, а се разбира сето тоа е резултат на обиколката која што е презел Дамјан Груев. По завршувањето на летната обиколка на Македонија, Груев се вратил во Штип. Таму се вработил како учител, а работел и на воспоставување на Келии на МРО во овој дел од Македонија. Во овој град набрзо пристигнал Гоце Делчев, кој исто така се вработил како учител. Гоце ја имал среќата да биде вклучен во МРО од незиниот првооснувач. Односно, на исто место се сретна волјата и срцето на македонската револуционерна борба. Делчев веднаш остави впечаток кај Груев и му беа дадени поголеми надлежности. Именно Груев и Делчев, како и уште еден кукушенец, Тушедели Иванов, ги поделија своите работни организациони задачи, односно Груев и Дели Иванов дејствуваа во Штип и во селата што гравитираат кон Штип, додека пак Делчев дејствуваше во Ново село и останатите места што гравитираат кон оваа штипска населба. Дамјан Груев бил импресиониран од Делчев, а најдобра потврда за тоа се неговите зборови. Делчев ми направи впечаток со својата отвореност и чесност. Тој постојано се стремеше да си ја каже вистината, мислејки дека секој треба да ја восприеми идејата, така како што тој прифатил. Беше многу пргав. Како резултат на неуморната активност во Штип, организацијата пуштила здрави корени во овој регион. Даме Груев повторно се вратил во Солун. Тука требало да се зацврсти веќе воспоставената организацијска структура, но и да се засили активноста на Централниот комитет, чија дејност во отсуство на Груев претежно се исцрпувала во борбата со екзархиската групација. На иницијатива на Груев започнал да се издава хектографираниот лист Востаник. Летото, 1895 година, Груев заминал за Софија, за да се запознае со активноста на македонската емиграција под раководство на Македонскиот комитет. Во март 1896 година, Даме Груев повторно наминал во Софија. Тој во својство на овластен представник на Централниот комитет на МРО ги представил ставовите на организацијата пред Врховниот македонски комитет, кој настојувал да ја преземе контролата врз македонското ослободително движење. Притоа Груев потенцирал дека Централниот комитет е автономен во однос на пропагандата и подготовките во Македонија, дека е наполно независен во однос на Врховниот македонски комитет по прашањето за востание и водењето на преговори,
kako so privatni i oficijalni lica i instituciji, tako i so nekoj vladi. Takvi odstav predizvikalo gorčenost vo Vrhovniot Makedonski komitet. Оттука, во наредниот период, ВМК настојувал да предизвика раскол меѓу членовите на Централниот комитет и да го отстрани Груев од Солун, под изговор дека тоа е пречката за соработка меѓу двете организации. Меѓутоа, интригите на Врховниот Македонски комитет предизвикале спротивен ефект. Во меѓувреме, додека престојува во Солун како член на Централниот комитет, Груев учествува и во работата на Солунскиот конгрес од 1896 година, а тоа е всушност прв конгрес на Македонската револуционерна организација, кога што таа е пременувана во тајна Македоно-Одринска револуционерна организација. Покрај тоа на овој конгрес се донесени значајни одлуки од организацијски аспект и има големо значење за натамошното ширење воопшто на и масовизирање на македонското ослободително движење. Меѓу другото, тогаш е донесена и одлука за отварање на задгранично представништво на организацијата во Софија, кое што треба да се грижи за собирање на материјална помош од тамошната македонска емиграција за потребите на македонското ослободително движење. Понатаму тогаш е одлучено дека член на организацијата може да биде секој македонец и одринец без разлика на вера и народност. А, освен тоа, во новиот устав, кој што произлегол по овој конгрес, организацијата одлучила да се спротистави на сите надворешни пропаганди, кои што го цепат и ослабнуват македонското население во неговата обшта борба против непријателот на автономијата на Македонија. Набрзо по Солунскиот конгрес, организацијата го доживеала своето прво искушение со османлиските власти, при што Даме се покажал како вистински водач. Во април 1896 година, на влезот од Битола, власта го апсила Доне Стоенов, кој во товарите со Орис пренесувал неколку празни бомби за потребите на организацијата. Откако разбрал за настанот, Груев од Солун веднаш стапил во акција и препорачал повеќе превентивни мерки за да се ограничат последиците од аферата. Притоа, особено се погрижил во оваа ситуација да не настрада главната алка на организацијата во Штип, Гоце Делчев. За среќа на ослободителното дело, Доне се покажал како цврста и стабилна личност. Тој покрај сите маки кои ги издржал, не изустил ни збор пред османлиските власти. Додека Груев се грижел да ја зацврсти организацијата, бугарската влада презела повеќе обиди по пат на притисоци да ја стави во функција на своите политички интереси во Македонија. Така во март 1897 година, под покровителство на бугарската влада и екзархијата во Солун, било формирано тајно бугарско револуционерно братство под председателство на Иван Гарванов. Всушност, ова братство настанало по инсистирање на бугарската екзархија и по разни кругови од Софија со цел да се ограничи влијанието на македонската револуционерна организација. Па во таа смисла, братството во известен период дошло во конфликт со македонската револуционерна организација, а самиот Дамјан Груев дури бил ставен на црната листа на братството, како и останатите членови на Централниот комитет за ликвидација. Уште поинтересно е тоа што за негов ликвидатор дури бил определен неговиот поранешен пријател и другар од студентските и ученичките денови Димитар Мирчев, меѓутоа сепак до тоа не дошло. Во меѓувреме, бугарската влада за да ја стави Тморо под своја контрола, со неа започнала директни преговори. Во врска со тоа, Дамјан Груев во март 1898 година имал средба со бугарскиот премиер Константин Стоилов. Притоа Стоилов настојувал да искористи организацијата како орудие за борба против српската и грчката пропаганда во Македонија. Од своја страна, Дамјан Груев барал материјална помош за организацијата, но инсистирал на потполна независност. Оваа средба дошло до целосен прекин на односите меѓу Тморо и бугарската влада. По неуспехот на преговорите, бугарскиот премиер организацијата ја прогласил за разбойничка банда. Од друга страна, Дамјан Груев пред бугарскиот представник во Солун, Атанас Шопов, изјавил: «Ние не можеме да се сообразуваме со политиката и желбите на кнежевската влада, туку ќе работиме самостојно и со неа ќе се бориме како што се бориме со сите наши противници». Оттука
тој во 1898-та, односно 97-та година, останал без работа, а тоа ја ограничува неговата можност за легално движење низ овој дел од Македонија. Како и да е независно од тоа, тој сепак останал цела година во Солун да раководи со работите на Централниот комитет на организацијата, но неговото движење веќе го привлекло и вниманието на османските власти, па од тука во 1898 година тие го предупредили и презеле мерки за негово интернирање од Солун во Битола, всушност во неговиот роден вилает. Во тоа време тој целосно се предал на ослободителното дело, кое под негово директно раководство доживеало значаен подем во битолскиот вилает. Во учебната 1899-1900 година, Груев бил назначен за учител во битолската машка екзархиска гимназија. Груев извршил силно влијание врз своите ученици. Допуштајки им слободна комуникација со него, поголемиот дел од нив ги вовел во тајните на организацијата. Динамичната активност на Груев во Битола била забележана од османските власти. Затоа, по завршувањето на учебната 1899-1900, тој бил интерниран во родното Смилево. Во меѓувреме, Битолскиот окружен комитет развил силна активност за собирање пари за потребите на организацијата, од своите членови и симпатизери, но и од луѓе кои не биле наклонети кон македонското ослободително движење. При една непромислена постапка, биле побарани пари од екзархискиот свештеник Ставре. Попот навреден од постапката на комитетот, го пријавил доставувачот на расписката на власта, кој потоа бил фатен и затворен. По затворањето на Трифон Иванов, бил затворен и Дамјан Груев, големиот војвода, и голем број од војводите од Битолскиот револуционерен округ. За таа цел, Битолскиот обштински комитет наредил убиство на поп Ставре. Поп Ставре бил ликвидиран од страна на атентатори кои биле пратени стрикно за таа цел. После ликвидацијата на поп Ставре почнале затворањата на голем, на уште поголем дел од војводите и така бројот на затвореници стигнал 42. Од нив се докажало само за 12 затвореници кои биле осудени. Атентаторите биле осудени на казна, на доживотна казна затвор, а додека пак Дамјан Груев бил осуден на 10 години затвор. Заради спектакуларност и големиот интерес на јавноста, судскиот процес се одржал во изнаемен циркуски шатор, бидејќи во градот наводно немало толкава сала. Во врска со овој настан, Даме Груев бил осуден на 10 години затвор во крепост. Груев во битолскиот затвор останал до почетокот на јуни 1902 година. Оттаму тој имал можност да ја координира активноста на организацијата во целиот битолски вилает. Затворот прераснал во вистинска комитска резиденција, од каде што Груев издавал наредби, испраќал шифрирани писма, примал курири и раководители. Тој од тука практично можеше да раководи условно вака речено од затвор. Познато е дека дури и Гоце Делчев, значи, го посетува таму во затворот и ги координира така да речеме активностите, односно се доинформира за состојбите во организација. Во јуни 1902 година Груев бил депортиран преку Солун во малоазискиот затвор Подром Кале. Таму ги затекнал Петар Попарсов, Христо Татарчев, Христо Матов, Иван Хаджиниколов, Пере Тошев, Мише Развигоров и други во прилично заладени односи. Најсилно поларизирање имаше помеѓу Даме Груев и Татарчев и Матов. Тоа беше пред се по стратегијата како треба да се води револуционерната борба и тоа имаше секако одраз понатаму и на они настани што се случува подоцна пред и за време на востанието. Оваа напната состојба била прекината од султанот Абдул Хамид II, кој во август 1902 година, по повод 25 годишнината од своето владење, прогласил амнестија за 36 македонски затвореници. Даме Груев останал да ја причека следната амнестија. Таквото амнестирање на политичките затвореници било дел од султанските мерки за смирување на земјата. Во таа смисла, во февруари 1903 година, била дадена нова амнестија за политичките затвореници, која го зафатила и Даме Груев. Меѓутоа, амнестијата сама по себе, без проведување на вистински мерки за подобрување на положбата во Македонија,
не можела да го задржи избувнувањето на востанието. За време на Великденските правници 1903 година, Дамјан Груев во Солон ја имал последната средба со Гоце Делчев во врска со прашањето за востание. Всушност, Делчев, кога разбрал дека Груев се враќа од заточение, тргнал од Церско да се сретне со Груев, со намера двајцата да ги осогласат своите ставови по прашањето за востание. Факт е дека Делчев на оваа средба приговарал генерално дека Српскиот округ е слабо вооружен и од оваа средба ги имаме само малкуте зборови од спомените на Дамјан Груев, кој што забележал дека Делчев приговарал по тоа прашање. Но, од друга страна, ако се проследи другата литература, може да се забележи дека всушност тие двајцата ги осогласили ставовите по прашањето за востание и во таа смисла Делчев требало да замине во Серско, да го анимира Серскиот округ на престојниот конгрес кој што требало да се одржи на Јургјовден, а Дамјан Груев да замине во Битолско, каде што исто така е планиран конгрес на Битолскиот револуционерен округ. Даме Груев од Солун заминал за Битола, а оттаму за Смилево, каде бил закажан конгресот на Битолскиот револуционерен округ. Смилевскиот конгрес се одржал од 2 до 7 мај 1903 година под председателство на Груев. Тој со својот авторитет ги пресекол сите дилеми околу прашањето за востание со зборовите. Абре луѓе, не губете го времето за одговор на прашањето дали ќе има востание, зашто тоа е познат, свршено е. Зборувајте за востанието, како и кога да го направиме, не за денот и часот. На конгресот е важно тоа што се изгласал во главен штаб во состав од тројца членови и тоа Дамјан Груев, Борис Сарафов и Анастас Лозанчев, а исто така за нив се избрани и нивни заменици. Понатаму, најважното е тоа што на конгресот е изработен, изгласан востанички дисциплиниран устав, така што сите биле подлежни на самиот конгрес во соработка со главниот штаб и централниот комитет. Исто така, насоките се одвиваат по тоа за набавување на ново оружје, набавување на храна, набавување на лекарства и начинот на одвивање на самото востание, кое во поранешните договори треба да биде партизанско, да има герилски карактер, да се напаѓаат турските воени единици, да се напаѓаат турските полициски оделенија, да се напаѓа башибозукот, да се прекинат патните поштенските телеграфски линии, додека мирното муслиманско население, жените, децата да бидат оставени на мира. Востанието започнало вечерта на Илинден, 2 спроти 3 август 1903 година. Најголемиот дострел на востанието представува ослободувањето на Крушево и воспоставувањето на востаничка власт во него. Востаниците привремено ги зазеле Клисуре и Невеска. Родното Смилево на Груев, каде тој директно раководел со востаничките сили, било слободно околу 25 дена. Вестите за македонското востание брзо се пренеле низ Европа, па и пошироко во светот. Насловните страници на поважните медиуми пренесувале информации за настаните во Македонија. Целта била постигната. Вниманието на европската и светската јавност било свртено кон настаните во Македонија. Во таква атмосфера се случило она на што и самиот Груев не се надевал, изјавувајќи во една пригода. Не веруваме дека турците ќе се решат да прибегнат до таква жестокост, сосема да го разорат населението. Но османлиските власти, за да го задушат востанието, прибегнале кон невидена жестокост. По 10 дена Крушево било освоено и разурнато. Дамевото родно Смилево е доживеало истата судбина. Од 400 куќи, само десетина ги избегнале јазиците на пламенот. Епилогот од востанието во Битолскиот револуционерен округ бил 122 пожарени села со 8646 куќи, а без покрив над главата останале 51606 жители. Моралната одговорност за сето тоа паднала врз грбот на Даме Груев. Од неговата фатална изјава, подобро ужасен крај, отколку ужас без крај, во стварноста излегло дека ужасот во Македонија нема крај.
Поради жестокоста на османлиските власти при задушувањето на Илинденското востание, Даме Груев испратил отворено писмо до генералниот инспектор Хусейн Хилми Паша. Писмото во целост гласи: Паша Ефенди, се обраќам ком вас не дека толку ми е пријатно и дека нешто сакам од вас, да не даде Аллах да сакам нешто од турски паша. Не, јас едноставно ви препорачувам да обрнете внимание на моите зборови. Можам да ве уверам дека нема да ги повторувам. Досега сте можеле да се убедите дека македонците си стојат на зборот. И вам, имено вам, би ви следело да ги научите од нас правилата на војната чест. Но да не говориме за тоа што нема да биде. Да, ви беше познато дека општото востание се крена по ваша вина. Вие и само вие сте виновни за сите ужаси и насилства, извршени по ваша заповед. Ние долго и многу трпевме, и нашето трпение се исцрпува. Ве предупредувам дека ако во септември не наредите да се прекинат насилствата, грабежите и колежот на мирното немухамедански население, тогаш ние со волјата на семожниот создател, откако ќе се покориме на злата необходност, ќе извршиме такви ужаси над мухамеданското население, така што ќе ви се крене косата на вашата глава. Вие можете да ги убедите представниците на европските држави дека речиси сте го задушиле востанието. Може да говорите се, може да говорите што сакате, но вие никогаш нема да не убедите дека откако ќе се покориме и ќе го положиме нашето оружје, дека ние ќе имаме гаранции за нашиот живот и имот. Јас веќе дадов заповед по цела Македонија на никој начин да не ве слушаат и да не ви веруваат, а кој ќе ве послуша вас, ќе плати со својот живот. Прочем, вие сте должни со нас да водите правилна војна, бидејќи во спротивен случај, ние ќе ги опожариме сите турски села и ќе ги истребиме нивните жители. Ние не очекуваме помош од Европа. Ние се надеваме со нашите собствени сили да ги уништиме вашите храбри војници и може би не е далеку часот кога на доблеаната во крв Македонија ќе засвети сонцето на слободата. До вашето назначување, ние ќе се задоволевме со обични реформи. Но сега нема да не купите така ефтино. Имајте предвид дека нашите чети се снабдени со доволно количество на потребности и ние ќе умееме да се бориме со вас десетици години. Ако бугарите го зачудија светот со својата борба против Англија, тогаш ние уште повеќе ќе го зачудиме. Јас ви кажав, ваша работа е да ми поверувате на зборовите. Тоа е еден од оние поредки активисти кои што по задушувањето на востанието остана на територијата на Битолскиот револуционерен округ со намера да ги контролира и да ги организира активностите за заздравување на организацијата, но од друга страна и како морална поддршка на населението, се додека не заздрави организацијата. Во една таква констелација, тој практично цела есен останал во околните планини, движејќи се илегално, меѓутоа, додека тоа го прави, дознал и за реформите на големите сили, кои што како последица на востанието, веќе се понудени од страна на големите сили, станува збор за мештетските реформи. Груев, откако го проучил текстот и содржината на мештетските реформи, издал едно окружно до сите комитети во Битолскиот револуционерен округ, при што самиот искажал незадоволство, велејќи дека населението се бореше за автономија, а не за спроведување на реформи во сферата на жандармеријата и некои други незначителни сфери од животот во Османската империја. Во втората половина на мај и почетокот на јуни 1904 година, бил одржан Прилепскиот подвижен конгрес на Битолскиот револуционерен округ. На конгресот покрај Груев учествувале Пере Тошев, Ѓорче Петров, Христо Узунов, Ѓорѓи Сугарев, Никола Каранџулов и други. На конгресот се расправало за идното устройство на организацијата. Мнозинството, предводено од Пере Тошев и Ѓорче Петров, се залагало за потполна демократизација и децентрализација на организацијата. Наспроти тоа, Груев се залагал за стариот централистички принцип. Сепак на крајот, во име на демократијата, били изработени два проект правилници. Првиот го изработил Пере Тошев, а вториот Даме Груев. За време на конгресот, како и во проект правилникот, Груев во име на демократскиот дух и единството во организацијата, бил принуден прилично да отстапи од строгиот централизам. Овој конгрес покажал дека одминало времето на неприкосновени авторитети и величини во организацијата,
независно од нивниот поранешен статус. Набрзо потоа, есента 904 година, Дамјан Груев доживеал уште еден морален удар. Во случајот станува збор за неговото запленување од страна на прострпскиот војвода Мицко. По задушувањето на Илинденското востание на територијата на Македонија, почнале да упаѓат чети однадвор организирани од соседните држави, такви чети имаме, кои што навлегуваат во Македонија и од територијата на Грција, познати како Андарски чети, но такви чети навлегуваат и од територијата на Србија. Даме одлучил да му се спротистават на Мицко и евентуално да биде ликвидирана дури неговата чета. Во тој контекст, кон септември месец, поголем дел од четите од Битолскиот округ се упатиле кон поречието, а во овие чети се нашол и самиот Дамјан Груев. Мицко, откако ја сетил стапицата, успеал да се извлече од обкружувањето на четите на Македонската револуционерна организација, но истовремено да ги намести истите да дојдат во судир со официалните османски воени сили. Во таа смисла, во селото Слатино доаѓа до еден поголем судир помеѓу четите на Македонската организација и османските воени сили. При овој судир Даме бил ранет, но со помош на еден четник успеал да се извлече и да се засолни во една блиска шума. Вечерта Даме се вратил во Слатино. Откако дознал дека Мицко се наоѓа во близина, сметајки на старото познанство со него, побарал да се сретнат. Мицко ја злоупотребил довербата и го повел Груев со себе низ поречието. По пат, Мицковите луѓе го разоружале четникот Божин, придружникот на Груев. По известно време, Груев сватил дека тие се заложници. Во првата прилика, по совет од Груев, Божин побегнал и ја информирал организацијата. Во меѓувреме, Битолскиот окружен комитет организирал потрага по Груев на теренот, а истовремено се заканил на Српскиот конзулат во Битола со истребувачка војна. По едномесечно заложништво, Даме Груев бил ослободен во Скопје. Во меѓувреме, српските вестници на големо го славели успехот на Мицко, а со тоа и на српската пропаганда во Македонија. По ослободувањето, Груев заминал во Софија, каде останал известно време за да ја залечи раната. Таму имал повеќе средби со новинари и дипломатски представници, меѓу нив и со српскиот дипломатски представник Светослав Симиќ. Даме Груев, кон крајот на 1904 година, имал обширно интервју со рускиот новинар Кирилов. Притоа Кирилов на почетокот го представува Груев како главен раководител на внатрешната организација во Македонија. Во продолжение Кирилов пишува: Груев е родом македонец и постојано живее во Македонија. Тој има големо влијание не само во Македонија, туку на него сметаат и бугарската и српската влада. Турската влада ја има оценето неговата глава на 5000 лири. Господин Груев е релативно млад човек со убав библиски лик, неговото расположение е стабилно, очигледно е дека постојните бури и животни тревоги не ја скршиле оваа натура. Во меѓувреме, османските власти од Бугарија побарале екстрадиција на Груев за да го судат како професионален револуционер. Додека османските власти барале екстрадиција од Бугарија, Груев се вратил во Македонија. Кон крајот на април 1905 година, тој е зазел должноста председател на Скопскиот окружен комитет на ТМРО. Во такво својство, Даме Груев ја презел улогата на координатор за свикување на Обштиот конгрес на организацијата. На почетокот на септември 1905 година, Груев заминал за Софија, каде се одвивале интензивни подготовки за одржување на конгресот. Октомври 1905 година, по две годишни дебати по поразот на Илинденското востание, конечно доаѓа до одржување на еден обшт конгрес на организацијата, познат како Рилски конгрес, со оглед на тоа што се одржал во Рилскиот манастир. Овој конгрес трае, речиси, цел месец, со оглед на дневниот ред кој што го имаме на него. Конгресот го избрал Дамјан Груев за председател на самиот конгрес, но интересно е тоа што овој конгрес практично се одвива по принципот на една парламентарна дебата, со долги дискусии, со официјални записничари. Дебатите се на едно високо демократско ниво.
И овде, како и во предходниот период на окружните конгреси, избиват две концепции за едното устройство на организацијата. Мнозинството е за коренита демократизација и децентрализација, а Дамјан Груев и понатаму го застапува ставот за зачувување на стариот централистички принцип. Меѓутоа, ова идеја не добила подршка на конгресот. Од овој конгрес, тајната македонодринска револуционерна организација е преименувана во внатрешна македонодринска револуционерна организација и усвоен е нов устав и нов правилник на организацијата, при што е воведена целосна демократизација и децентрализација. А тоа значи дека одлуките во иднина треба да се носат по иницијатива на базата, почнувајќи оддолу, од најниско ниво, па до највисоко ниво. Конгресот го избрал Дамјан Груев за повторно за член на Централниот комитет на внатрешната македоноодринска револуционерна организација. Меѓутоа, иако на овој конгрес навидум, ако се споредат актите кои се усвоени на него, е постигнато единство во организацијата, историјата потврдила дека по конгресот веќе двете издиференцирани групации во македонското револуционерно движење, од кое што едната може да ја третираме за реформско-демократска, а другата за конзервативна групација, продолжиле да се однесуваат постаро со намера секоја од нив да обезбеди приврзаници за следниот конгрес на организацијата и да го наметне своето влијание. Па во таа смисла, комуникацијата помеѓу членовите на Централниот комитет е во многу послаподност, речиси тие дури не заседаваат на едно исто место. Во февруари 1906 година, Даме Груев во Катовските планини имал средба со еден шкотски новинар, дописник на Единбуршкото списание Blackwoods Magazine. Впечатоците од средбата со Даме Груев, новинарот ги објавил под наслов An Underground Republic, една подземна република, во март 1906 година. Во таа пригода Даме Груев, покрај другото пред шкотскиот новинар, истакнал: Организацијата го представува административниот механизам на една подземна република, која што се градеше за заштита од турската тиранија. Регуларните чети се полициските сили на оваа република. Тие ги извршуваат повелбите на цивилните судови. Во секое село има локален суд. Потоа, ние имаме подвижни судови, што ја обиколуваат земјата и одлучуваат за расправиите помеѓу лицата под различна јурисдикција, што ќе рече помеѓу луѓето од различни села. Местните комитети ги представуваат цивилните локални влади. Зад нив се наоѓаат силите на четите. Локалните комитети се избираат од селаните. Тие не ја злоупотребуваат нивната доверба. Во такви околности, Даме Груев во септември 1906 година го презел последното патување во Македонија во функција на зацврстување на организацијата и престојниот конгрес. Меѓутоа, во неговата глава натежнале мрачни мисли. Затоа сведочат повеќе писма што ги испратил пред влегувањето во Македонија. Така, во писмото од 20 септември до Димитар Ризов, Груев меѓу другото пишува: Оваа вечер јас ја прескокнувам границата. Толкајки, белким таму ке најдам утеха, па макар и во гроб. Знам дека при таква ненормалност и таму нема да бидам од посебна корист, но барем оддалеку нема да ги преживувам страдањата. За секој случај, бидејќи турчинот од чега не разбира, ти го испраќам мојот портрет за спомен. Во таа смисла тој дори стигнал до Солун, каде што требало да ги санира последиците од така наречената Мацанова афера. Меѓутоа, она што е познато е факт дека тука дури заговарал и атентат врз генералниот инспектор Хусен Хилми Паша. По заминувањето од Солун, Дамјан Груев известно време се задржал во северните предели на Солунскиот револуционерен округ. Напуштајќи го Кукушко-Порајскиот регион, Груев преку Беласица се упатил на север низ Малешавијата со намера да стигне повторно во Бугарија, каде што веќе биле во полна парија подготовките за престојниот обшт конгрес на организацијата. Ноќта на 22 декември 1906 година стасал во Русиново. Неговото пристигнување не било предходно најавено. Локалниот војвода Иван Белчев
ги одвел гостите во куќата на Димитар Алагьозов. Домаќинот ги предупредил дека следното утро кај него треба да дојдат некои турци и затоа предложил да се сместат во друга куќа. Селскиот војвода го игнорирал предупредувањето. Груев, уморен од долгиот пат, не обрнал внимание на предупредувањето. Згора на тоа не била поставена ниту стража. Утрото на 23. декември домаќините Алагьозови заминале в црква, а гостите останале дома. Во меѓувреме дошол Ахмет Ефенди од Пехчево со неколку турци за да си го прибере наемот. Турците кога затропале на вратата од Алагьозови, забележале дека внатре има вооружени луѓе и веднаш се повлекле, сокривајки се за даголот од куќата. Во исто време, Даме Груев и Сандо Китанов побегнале преку скалите, без да знаат дека турците се сокриле за даголот. Тогаш, турците отвориле оган и го погодиле Даме во дебелото месо од десната нога. Останатите четници, низ задната врата, се разбегале низ селото. Патем започнала престрелка во која загинал Ѓорги Стоенов од Владимирово. Едно аскерско одделение од Владимирово, откако слушнало пукање, веднаш заминало кон Русиново. Во меѓувреме, ранетиот Груев и останатите четници се извлекувале кон планината. Нивниот пат бил пресечен од војската од Владимирово. Тогаш започнала нова престрелка, во која загинал Сандо Китанов. Приквечер, Даме Груев и Ѓорги Карчев, со помош на курирот Григор, се извлекле кон источната страна на врвот Петлец. Крвавите траги од раната на Груев го откриле правецот на нивното движење. Кај Петлец, Груев го ослободил курирот и останал со Карчев. Овде, до доцна во ноќта, имало престрелка. Утрото на 24. декември, Груев и Карчев биле мртви. Загинувањето на Дамјан Груев представува огромна загуба за македонското ослободително движење. Конгресот за кој што брзаше Груев воопшто не се одржа. Тоа е најдобар показател дека човекот кој што представувал обединувачки стожер и алка на разните групации во македонското движење, откако бил убиен, сушност, сето тоа се одразило во понатамошниот развој на македонското движење, неговиот недостаток станал очигледен, а тоа, всушност, ескалираше и доведе до целосен раскол во македонското ослободително движење. Јас потекнувам од таа фамилија, по татко, од Надаме Груев фамилијата и татко ми, по сестра биле први брат учеди, мајките им биле сестри. Така да некои работи, што ви знам по татко ми, што ми кажува и мајка ми, паметам се уште, ама со Даме Груев не сум имала можност да се сретнам, бидејќи јас сум многу помала од тоа време. И затоа, некои работи што татко ми кажуваше и мајка ми, татко ми кажуваше, јас го прашував, зошто Даме Груев не е оженен, не се оженил. Тој ми рече дека кога ли ќе се шеме, кога или работил за партијата, или бил во затвор. А од мајка ми пак разбрах дека тој имал вереница, но ете, од тие причини не можел ни да се ожени. А вереницата му се викала Билјана. И таа била по струка учителка, исто како и Даме Груев. Арнова таја од љубов кон Дамета не се омажила, а живеала над 90 години. А ја имам еднаш сретнато, а бе многу мала, може би 8 до 10 години да бе. Не знаех која е таа жена, само тетка ми ќе, мајка ми ќе рече, шова ти е тетка, Билјана, и која е па на Даме, па беше вереница. И таа ме гушкаше, ме бируваше и така натаму. А иначе, према кажувањата на татко ми и на мајка ми, бил многу добар Даме, многу ги сакал сите роднини, а и тие него, многу. И сега, кој да сретете некој од Смилево, или живе во Битола, или и каде да живе, ако се спомни за него, се со
почица с Борила за него. Много омилен човек между, неговите. Дамјан Груев има огромно место во македонската историја, воопшто и во историјата на борбата на македонскиот народ за собствена држава. Од тука денес со право многу училишта, многу улици, многу площади го носат неговото име. Она што останува на поколенијата кое што денес живееме на еден дел од територијата на Македонија е да го негуваме не само ликот на Дамјан Груев, туку и на целата генерација негови соборци кои што ги положија своите животи, својата младост за слободата, за татковината Македонија. Мечкинка ме крселе, там се бијат рибои води. Првој вода Даме Груе, вторвој вода Питу Були. Вторвој вода Питу Були, а претио Калеба. Вторвој вода Питу Були, а претио Калеба.